Почитувани сограѓани, со одговорен и посветен пристап на градската власт, предводена од градоначалникот Петре Шилегов и СДСМ, градот го менува својот лик. Градот започнува со партерно уредување на кеот 13 Ноември, на потегот од градскиот плоштад до улицата Стив Наумов. За неколку месеци на оваа површина од околу 12.500 метри квадратни ќе има целосно партерно уредување, дрворед од високо зеленило, нови клупи, корпи за отпадоци, жардинери, канделабри, рефлектори за осветлување, електрични столбови за забраната на паркирањето и, најважно, патека за лица со инвалидитет. Со овој проект, конечно градот создава ред на овој простор. Се спречува хаосот од непрописно паркираните возила, кои последните 10 години го правеше небезбедно движењето на пешаците и велосипедистите. СДСМ е партија која е целосно посветена на создавање на еден поубав град. Град полн со насмевки и можности. Работиме уште повеќе за да биде уште подобро.